Добро вечер. Вторничкото издание на Фолк Ексклузив започнува сега. Најпрво сакам да им честитам на сите оние кои што го носат името на нашите просветители Кирил и Методи. Нека ми е вечно името. А сега погледнете што ви подготвивме за оваа вечер. Сакам да ми се допадне мене, па да пренесам приказката на публиката. Единствената топ листа, посветена на македонската фолк музика, изгледа вака. Место број 5. Allegro Band. Еден живот имаме. Татјана Стефановска. Какво срце имаш ти? Ти го знаеш.
3. Джесика Палашовска. Готово е! Кажи да, моја најмила. Денеска сум ептена ногу кефлија, собратија со мене тајфа колема. Сам прстен бурма венчала, ќе те барам да ми бидеш невеста. Кажи да, кажи да, моја најмила, биди ми за навек моја љубена. За тебе, за мене, пија
Кралот без круна Миля Кузмановски има нов спот за песната «Мојот народ заслужува». Погледнете го прилогот за него. Господине Миле, имате нов спот за «Мојот народ заслужува». Прво прашање, што заслужува нашиот народ? Дали е тоа може би концерт? Па заслужува многу нешто. Заслужува песна, заслужува концерт, заслужува се. Затоа и ја направив таа песна «Мојот народ заслужува». Автор е Љупчо Павловски, комплетен, јас сум изведувачот. Ќе ја видиме во дел и од вашите емисии и мислам дека е една добра ведра тема. Каде се снимаше спотот? Спотот е сниман тука, низ нашиот град, затоа што е таков, мојот народ, и има многу детали од нашиот народ, кој што се движи, кој што се смее, кој што пее и така натаму. Ние глумиме некои улични свирачи, така да им се обраќаме директно нив. Срце во стар завет носам, да веселам и да пејам, песна од душа да леам. Ако не се лажам, имате еден ритуал кој што јас сум го приметила. Секоја непарна година вадите нови песни, а секоја парна имате концерт. Ова е 2016-та. Повторно се навраќам на концертот. Дали ќе имаме концерт? Така, 2016-та, обично, да, така, секој непарна година е нов албум, секоја парна година концерт. Оваа година ни се изместија малку плановите за 2016-та, јас се надам 2017-та, дека ќе се одолжиме на мојата публика, од проста причина што едноставно универзална сала ни се реновира. А друга сала не гледам каде што би можел да ги соберам моите фанови. Ми предложија Метрополис, но таа мора да се адаптира за мојата музика. Ќе треба да се наместат седишта и така натаму и така. Има многу други моменти, но ако не биде универзална, ќе биде Метрополис. Друг избор и нема. Каде и да биде, ние очекуваме концерт. Господине Биле, што се случи со Крал без круна? Спотот го имаше на YouTube канал, потоа го снема. Мислам дека и достигна многу гледања на YouTube. Така, па искрен да бидам, не знам што се случи. Го имаше, дојде некаде до милион гледаност и одеднаш го снема. Јас дознав од после, нели, ми кажа авторите дека веќе го нема, повторно го ставија, повторно го снема и третиот пат кој го ставија, го оставија. Веќе го има долго време, веќе има гледаност, повторно се враќа на бројка голема, но искрен да бидам, не знам што се случи. Навистина, немавме објаснување, никакво, така да, навистина не знам што се случи, но ви кажувам, го вративме повторно и мислам дека може да го погледнат тие што го сакаат. Што ќе се случува покрај сега новиот спот? Дали ќе има нешто ново во музиката? Па, редовно има нешто ново. Обавезно пред нова година, уште една песна сигурно. Тековни моменти, оние гостувања, настапи по телевизија и така натаму. Ја туркаме кариерата колку е возможно и може. Викендите, нели, резервирано за гостувањата и за оние семени, весели свадби и така натаму. Тоа е планот. Песни нови ќе има сигурно. Имам 2-3 песни кои што ги преслушувам и да видам дали тоа ќе ми залепи или не. Ако не, ќе се прават нешто, ќе правиме нешто ново. Каде се настапувате? Па цела Македонија. Цела Македонија, сите градови, онаму каде што ќе ме поканат, нормално. Другото е гостување се низ градовите Прилеп, Битола, Струмица, Паланка, да не ги набројувам, да пропуштам некој. Така да, тоа е тоа.
Што мислите, дали го има оној сјај македонската народна музика како порано? Па општо општиот момент за музиката некако време не време. Имаме еден голем наплив од страна кој што навистина не изместува малку од оние вредности наши. Но ние се трудиме, јас барем за себе можам да кажам, се трудам да правам квалитетна музика и да биде тоа нормално, урбано и коректно. Одамна нема излезено хит македонски, што ми е многу жал. Емисии од типот за третирање музика, небитно дали е забавна или народна, се помалку. Честитки за вас кои што го третирате и фолкот. Многу малку простор на медиумите за музика. Но мора да се избориме и сами. Јас секогаш викам, вината мора да ја побараме и кај нас. Може би нешто ние погрешно правиме, за да нели не сме интересни на таа публика која што треба да не слуша, а тоа е младиот човек кој што треба да не конзумира сега, нели? Секој чесино ние повозрастните, но мора да правиме музика за сите вкусови. Јас мислам дека ги имаме хитовите, особено од вас и од некои наши пејачи. Има квалитетна музика, не велам дека се, нели, не е добро. Сигурно има квалитетни песни и квалитетна музика. Сигурно заслужуваат да се завртат, па народот да одлучи што би одбрале од тоа, што би сакале да го чујат уште еднаш, два пати или пет пати, не би. Јас ве замолувам да правите и понатаму хитови и да правите убава македонска песна. Так. Само така можеме да го вратиме сјајот на македонската музика. Јас се трудам да биде така, внимавам на мелодијата, внимавам на текстот што го пеам. Сакам да биде тоа како треба, да не пеам се што, нормално. Она што мене не ми лежи, не ни пробувам да го снимам. Прво сакам да ми се допадне мене, па да пренесам приказката на публиката. Благодарам што одвоивте минути за мене. Се гледаме повторно. Секако, благодарам и вам. Ве подсетуваме кој се наоѓа на првото место и кој е предлог за оваа недела на единствената топ листа посветена на македонската фолк музика. Предлог за оваа недела. Миле Кузмановски. Мојот народ заслужува. Течеш ко река, кој знае што се не чека. Дај под застани малку, секому дај парче срека. Стар завет носам, да веселам и да пејам. Песна од душа да леам, срца на сите. Нека биде како треба.
sebi pesna, pesna naša ljubav. Neka vide kako treba, moj narod zaslužuje. Broj 1. Adriana Keš. Zaljubena. Thank you.
си за оваа вечер, ние се гледаме во четврток во 21 часот и 30 минути. Утре не заборавате да проследите репризата од Фолк Естрада во 20 часот и 30 минути на истиот канал. Довидување!